декември 2021 година, термин за централното издание на вестите на КТВ, а во него информираме за третата редовна седница на Советот на Обштина Кавадарци, одржана денеска. Денеска се одбележува Меѓународниот ден на лицата со посебни потреби. Центарот за промоција Тера Вино во Росоман од денеска во функција. Имаме информации од спортот, културата, бидете со нас. Денеска заседаваше Кавадаречкиот совет, ја одржа третата редовна седница. Еве го извештајот. Почитувани по однос на развојот на општината Кавадарци, и како совет, и како градоначалник, видиш тоа е како служби, имаме прогресивен развој во делот на комуналната изградба, во делот на урбанизацијата. Ќе потенцирам дека пред 2,5 години донесовме нов генерален план. Во фаза моментално во Министерството за транспорт и врски имаме околу 15 детални урбанистички планови кои што се работат. Во меѓувреме имаме донесено оваа година 10 урбанистички планови и сета таа енергија која што трошиме во делот на развојот на градот и бенефити на граѓаните и на инвеститорите. Предлагаме програма за изменување и дополнување на програмата за уредување на градското земјиште на просторот на општина Кавадарци. И тоа, во програмата за уредување, начин на плаќање надоместок за уредување на градежно земјиште. По став 4 се предвидува нов став 5, кој гласи: побарање на инвеститорите до Обштина Кавадарци може да се склучи правно дело договор за уредување на начин за плаќање надоместокот за уредување на градежно земјиште и заеднички и заемните односи врз основа на доставен извод од урбанистички план. Значи, на завршена постапка, на активен извод, со изваден извод, каде што детално во секој извод, колку може да изграде деловен простор, стамбен простор и било шо, да можеме да склучиме договор за наплата на комуналите. За секое поединечно баре, по донесувањето на ова одлука, кој ќе го добија Обштина Кавадарци, се задолжуваме, како администрација и градоначалник, задолжително е произнесување од страна на Советот на Обштина Кавадарци и донесување на одлука за давање согласност за склучување на договор за уредување на начинот на плаќање на надоместок за уредување на градежното земјиште и заемните односи. Така да, после ова одлука, секој баре кој што го имаме, секој договор кој ќе биде изготвен, ќе биде приложен најтранспарентно, најобјективно пред јавноста, пред вас советниците, за да биде потврден како договор, за да може општината да наплати надомест за комунално уредување. Благодарам. Денес, почнувајќи од село Ваташа, започна снимањето на цела подземна водоводна канализациона и атмосферска инсталација, информираат од локалната самоуправа. Самиот проект ќе биде изведен на територијата на целата општина со заеднички средства на локалната самоуправа и јавното предпријатие Комуналец Кавадарци и се предвидува да се заврши во период од 6 месеци. Поречи се 7 години, денеска на пригодна свеченост беше означен стартот со работа на Центарот за промоција Тера Вино во Обштина Росоман. На церемонијата беше објавен завршниот настан, а станува збор за проект на фондацијата Тиквешки Вински Пат. Морам да кажам среќно, задоволна, се надавам со новиот градоначалник дека ќе имаме одлична соработка и дека на вистина ќе прерасне во регионален центар, не само на Муавет, него и на дело. 7 години ќе работите со него? 7 години. Што значи тоа? 7 години Тиквешки Вински Пат ќе го управува заедно со Обштина Росоман врз основа на програма и буџет кој што е донесен заедно со нив, одобрен од Советот на Обштината. И ќе работиме на тоа што ќе го донесеме како програма, нели? Започнувам овој објект. Беше во катастрофална состојба, руиниран и сега ова што го гледаме е навистина добро. Центарот мора да функционира. Идејата ми е во наредниот период заедно со партнерите да направиме се за овој центар да функционира, а тоа би значило да допринесе за развој и за промоција не само на винскиот туризам, туку комплетно на целосен локален економски развој и на регионален развој. Значи, управувањето што го има 7 години Тиквешки Вински Пат и вашето менаджирање или помош при самата организација можат заеднички да дадат многу резултати. Да, заеднички може да дадат многу резултати и морам да напоменам дека управувањето со овој објект, тоа е сето веќе однапред. Јас како нов градоначалник дојдов на една затекна состојба, но сепак ова е многу убав центар кој што ќе биде за доброто на сите и на целиот регион. Со апликацијата на проектов
беше започнато уште пред мојот мандат, 2016 година ми се чини. Договорот го склучивме 2018 година, еве гледате завршуваме дури во 2021 година, крајот на 21. Вклучени се значи прилично три мандати на локално, да, така. За да видиме, мислам, за да биде ситуацијата јасна, да. Што се однесува до вашето прашање што го поставивте, точно е. Бидејќи со проектот што се однесува до овој проект, беше опфатено само реконструкција на постоечкиот објект за потребите на овој проект. Дополнително, согледувајќи ја како е работата на теренот, мислам се одлучивме, јас како градоначалник и се разбира администрацијата, да го комплетираме сиот овој простор. И еве, дополнително направивме уште неколку проекти, тоа е партерното уредување, околу паркингот, улицата Маршал Тито, улица Нова, да, видеонадзор, ограда, и остана само уште еден дел кој што треба да се потреби идната година, така да се вкупниот печаток ќе биде онака како што треба. Се со цел кога човек ќе дојде на ова место да ужива практично. Ке живне ли ова место? Што мислите, вашето предвидување? Па веќе, мислам, веќе, да, тоа се почувствува и летово, бидејќи беше многу почестено, најмногу од младите, бидејќи тука има од предходно изградено и спортски објект, кој што оваа година и го доопременивме. Доаѓат и возрастни луѓе тука, кои исто така го користат овој простор, а се разбира дека и главната цел е оноа да доаѓаат и други посетители од различни места, како би се афирмирала идејата на овој проект, да, тоа е презентација на храната и на виното. Многу интересно се ја да гледам резултатите, и кога возевме тука, ние баравме стара школа, како стара школа, кога стигнавме тука, ама тогаш баш разбиравме дека беше резултат од оваа работа и е финансиран од Европската унија и од Община Косово. И многу обичи, јас бев сега надвер во сите места и соби и да, одлични резултати од Економичен центар. Јас ќе продолжим малку во англиски, и малку по-лесно ми е. Многу сум импресионирана од резултатот кој што го постигнавме во Росома со изградбата на оваа зграда. Причината за која што ние инвестиравме како организација во овој комплекс е за по-добра соработка помеѓу Грција и Северна Македонија. Целосно концепт на оваа изградба е со цел Росоман да биде посетен од жители на Грција, а исто и Росоман да ги посетува местата во Грција кои што ќе биде доволно да ги поврзат овие два народа. Со оглед на тоа што формално завршува овој проект, се надеваме да продолжи соработката помеѓу овие два народа. Гледам многу познати лица од поминатиот пат со кој што се работувавме и се надевам соработката да продолжи во иднина. Затоа што мислам дека Северна Македонија има голем потенцијал за развој на туризамот. Има многу да понуди од страната на храна, вино, пейзажи и доста места кои што може да бидат посетени. Често се прашувам зашто тој потенцијал не е доволно искористен, например, да се користи во смисла здравствен туризам, да се организираат групи кои што би седеле по цела недела и би правеле патувања околу овој регион. Затоа мислам дека овој центар ќе подпомогне и би бил место каде што туристите би застанувале, би пробале од местните специалитети како храна и вино и били посетиле и околните туристички места. Денеска се одбележува меѓународниот ден на лицата со попреченост 3 декември.
На 4. октомври 1992 година Генералното собрание на Обединетите нации го прогласи 3. декември за Меѓународен ден на лицата со попречености, кој веќе традиционално се одбележува масовно со бројни манифестации кај нас и во светот. Денот е избран во чест на годишнината од усвојувањето на Светската програма на активности за лицата со попречености од страна на ова собрание, за да се постигне степенот на познавање и разбирање на проблемите на овие лица и да се зголеми ми свеста за сето она што ќе се добие доколку лицата со попречености во секој аспект се интегрираат во општеството и заедницата. Конвенција од страна на Обединетите нации е усвоена на 13. декември 2006 година. Република Македонија на 5. декември 2011 година, како 107. земја членка на Обединетите нации, ја ратификуваше заедно со факултативниот протокол. Оваа конвенција ги вклучува и заштитува правата на лицата кои не можат да зборуваат секогаш за себе и ја признава и потенцира фундаменталната и често доживотна улога на семејството во поддршката на своите членови кои имаат попречености. Конвенцијата ги охрабрува сите нации да се борат против неправдата преку инклузија на лицата со попречености во сите сфери на обштественото живеење. Конвенцијата е од особена важност за овие лица и за нивните семејства, затоа што ги содржи четирите придобивки и тоа: право да се живее во заедницата, не во субнормални услови или во институција, обезбедено преку членот 19, право да се биде вклучен во воспитно-образовниот процес, право за донесување на собствени одлуки, улогата на семејството во остварување на човековите права за своите членови, призната и потенцирана во преамбулата на конвенцијата. Денеска, на овој значаен ден, за сите лица со попречености кои се овде со нас, покрај нас, да подсетиме дека годинешното мото е лидерство и учество на лицата со попреченост кон инклузивен, пристапен и одржлив свет пост-COVID-19. Да подсетиме дека денес скоро 1 милијарда луѓе живеат со некаков вид на попреченост и токму одбележувањето нуди можност за понатамошно подигнување на свеста и преземање акции за вклучување на лицата со попреченост во сферите на обштествениот живот. Денеска порака Кавадарци организира работилница на која децата со интелектуална попреченост изработува предмети од глина и црта, а во наредните денови и останатите здруженија од Кавадарци ќе реализираат своји активности. Кожувчанка со донација за Дневниот центар за лица со попреченост во Кавадарци го одбележа Меѓународниот ден на лицата со попреченост. Денеска по повод Меѓународниот ден на лицата со попреченост, компанијата Кожувчанка од Кавадарци донираше статичен велосипед за потребите на Дневниот центар за лица со телесна или ментална попреченост од Кавадарци. Согласно укажаната потреба од Меѓуопштинскиот центар за социјална работа Кавадарци, со оглед на фактот дека Дневниот центар го посетуваат лица од различна возраст, а со самото старење постои можност за ослабнување на мускулатурата, од големо значење е донацијата на овој статичен велосипед, кој во голема мера ќе придонесе за одржување на мускулатурниот тонус, физичкиот развој и рекреација кај корисниците. Се надеваме дека преку оваа скромна донација би придонеле за поуспешно и поквалитетно функционирање на овој дневен центар, бидејќи не е доволно само еден ден да им се посвети внимание на овие лица и нивните права за еднаквост со другите. Овие лица најмногу бараат еднаквост, самостојно живеење и функционирање во општеството, изјавија од Кожувчанка и нагласија: некогаш даваме, а некогаш примаме подршка, затоа сме луѓе. Трета седница на Росоманскиот совет во најава, на дневен ред ќе бидат извештаите од одржаните седници на комисиите. Советот на Општина Росоман во понеделник со почеток во 12 часот ќе одржи својата трета редовна седница. На дневен ред се 4 точки, всушност 4 извештаи од поедини комисии, а секоја од точките има и по неколку подточки.
прва точка на дневниот ред е извештајот од Комисијата за финанси и буџет, а како подточки се предлог решението за давање на согласност на одлуката за утврдување на тарифа за снабдување со вода за пиење или водоснабдување на јавното комунално предпријатие Росоман за регулиран период до 2022 до 2024. Втора подточка е предлог решението за давање на согласност на годишниот план за вработување на јавното комунално предпријатие Росоман за 2022. Трета подточка е предлог решението за давање на согласност на одлуката за утврдување на тарифа за собирање и одведување на урбани отпадни води на јавното комунално предпријатие Росоман за регулиран период до 2020 до 2024. Четврта подточка е предлог одлуката за определување на надоместокот на изборните органи за извршената работа во подготовката и спроведувањето на одржаните локални избори 2021 во Општина Росоман. Петта подточка е предлог одлуката во однос на поднесени барања од физички лица, а шеста подточка е предлог одлуката за измена на распоредот на средствата во буџетот на Општина Росоман за 2021. Втора точка е извештајот од Комисијата за здравство, социјална заштита, заштита на децата и јавната безбедност, а како подточки се предлог решението за давање на согласност на годишниот план за вработување во основното училиште Пере Тошев за 2022, предлог решението за давање на согласност на годишниот план за вработување во детската градинка Праскичка за 2022 и предлог одлуката за донесување на годишната програма за работа на детската градинка Праскичка за воспитно-образовната 2021-2022. Трета точка е извештајот од Комисијата за урбанизам, комунални дејности и заштита на животната средина и природа, а како подточки се предлог за клучокот во однос на поднесеното барање од Сдруженијето на пензионери од Кавадарци, и втора подточка е предлог одлуката за утврдување на потреба од донесување на урбанистичко-планска документација и вклопување на бесправен објект. Четврта точка е предлог извештај од Комисијата за образование, култура, спорт и одбележување на празници и манифестации, а како подточка е предлог програмата за одбележување на празникот на Општина Росоман 17. декември. Информираме и за случувања од културата. Не сега драга премиера во вторник. Диме Боцев открива мали тајни за новата представа на Кавадаречкиот театар. Станува збор за една нова комедија која што во вторник веќе официјално треба да почне премиерната изведба во 20 часот. Станува збор за комедија од истиот автор кој што претходно имавме прилика да го видиме за представата Откол накол, Реј Куни. Сега само разликата е во тоа што значи представата е малце можда помасовна во однос на таа, меѓутоа има многу слична нијанса со таа, поради самата динамичност движење и постојано во двата објекти кај што се случува действието да има некое случување и некое избиднување. Ако јас добро се сеќавам, режисер на Откол накол беше Диме Коцевски. Точно. Сега повторно Диме е режисер, меѓутоа не е Коцевски, туку Боцев. Точно. Значи, за прв пат пробувам да режирам представа и се надевам дека, барем ако ништо друго, е приближно до тоа што треба да биде и како би требало да изгледа. Кратка содржина? Значи, представата е, действието се случува во еден наш хотел тука во Македонија. Действието, значи, се случува во самиот хотел во две апартмански соби, каде што постојано има некој заплет меѓу представници од една партија и представници од друга партија, па некои си тајни шеми што си ги имат и предходно разработено. Меѓутоа, не сакам скроз да ја откривам приказната, ради тоа што би сакал да биде тајна, пошто и самата сценографија не е така направена у почетокот да биде самото фоаје, т.е. рецепцијата на хотелот со онака тоа се парека и што ги пречекуваат гостите, а потоа од која што се тргне завести има сосем некоја си друга слика, така да нека бидем сега за сега малку во тајност. Актерската група? Актерската група е туку речи си стандардна, со некои си минимални одстапки од постарата екипа, се да речем Коцевски, Видан, Александар Малинков,
Магдалена Атанасова, од помладите се, да речем, Александар Видиков, Сајшто Орешков, Сијиќе Трајкова, шо искрено ти кажам, баш би сакал еве да искористам приликата и да ги пофалам ради тоа што иако се помлад кадар, стварно зема добар замав во целата и проект што му беше наметнат и со самата улога и со самите движења, така да се створи една компактност и сето изгледа баш онака окей и убаво за око. И за крај да ми кажеш, зашто баш се одлучи за Рей Куни, зашто баш за не сега драга? Искрено ти кажам, идејата... Те советуваше некој име? Да. Значи, еве сега ќе откријам приказната. Идејата за да се одбере точно баш оваа представа беше по сугестија на сопругата, поради тоа што кога беше на студија во Скопје, често посетувала театар и ја имаше гледано представата «Не сега драга». И у тоа размислуваме, пошто собрав 10-15 текстови кој да биде, како да биде, на крајот вика «Стој, може ли јас нешто да ти препорачам?» Го предложи текстот, го најдовме, го прочитав, стварно ми се допадна и по таа иницијатива, наречем се, почнам представата да се спрема. Значи, благодарение на сопругата на Диме Боцев, ке имате можност во вторник да проследите премиерата на представата. Представата се вика «Не сега драга», меѓутоа јас би рекол токму сега драга, бидејќи премиерата е во вторник. Така. После премиерата планираме утре дефинитивно, че имаме утврдено дати точно како што ќе бидат следни репризи, меѓутоа се е грубо, вторник е премиера, петок да биде прва реприза, сабота може би втора реприза, а во текот на викендот ќе биде објавено за следната недела кога ќе бидат репризи. Предпоставувам дека наредната година на оној фестивал на драмски театри ќе се најде и «Не сега драга». Се наде... Не зашто го зборам ова? Затоа што доста Коцевски и Стануер само зема така, награда, редно, и некој земете да рипарше. Да ги поканим уште еднаш гледачите. Да, ги поканувам сите. Значи, јас и пред некој ден пишев на електронските мрежи, декември е убав месец, каде што малку не фаќа уфоријата од самите празници и новогодишни амбиенти, и има после тоа детска представа, веднаш после оваа представа што се најавува да се подготви. Така да е убав период и плюс овака со комедија, мислам дека би делувало баш на симпатично за декември. Инвиница Веритас во Кавадарци. Карикатурите од фестивалот за хумор и сатира од понеделник пред Кавадарчани. Во понеделник, 6 декември, со почеток од 12 часот и 30 минути, во галеријата пред Домот на културата Иван Мазов Климе од Кавадарци, ќе биде отворена изложба на карикатури, насловена како «И после се, животот е убав», која беше во рамките на годинашново издание на Меѓународниот фестивал за хумор и сатира «Ин Виница Веритас», во организација на Домот на култура Тошо Арсов од Виница. Оваа изложба исто така е дел и од Кавадаречката културна есен 2021. Годинама на фестивалот учествува дури 295 карикатуристи од 46 земји од светот, со вкупно 759 карикатури. Карикатурата со најмногу поени му припадна на Лук Вернимен од Белгија. Второ наградена е карикатурата на Хуле Ханусич од Австрија, а третото место и припадна на карикатурата на Валентин Дружинин од Русија. Отворањето на изложбата ќе се одбива според сите предвидени протоколи за COVID-19. Влезот е можен само со сертификат за примени две дози на вакцина. Бројот на присутна публика е 50% од предвидениот простор. Планинарското спортско друштво Орле прослави 60 години јубилеј со изложба на фотографии и планинарска опрема, а се доделија и признанија. Планинарско друштво беше оформено 61 година. Еден постар член пред некој време ме сретна и вика ни Орле го оформиме за инат. Зошто? Прво оформија феријалци, после извидници. Така изгледа беше. Значи, прво се оформиле феријалци, извидници, позади Балкан, после е оформено планинарско друштво. Како прва акција на тие оформените на планинарите е Бадник. На Бадник се качиле на Орле. Како прва акција. 65-та година е освоен Олимп во соседна Грција. 65-та година. Прва 69-та година, прва спелеолошка активност, тоа е курс за спелеологија,
е одржан во Хрватска, во Стара Југославија. Таму присуваат 20 наши членови, кои што го изодија курсот за спелеолога во тоа време, 69 година. Исто, иста година у Ресавица, па спелеологија курс, активен 20 наши членови. Прв курс за спасителе е 1974 година, четврта, присуваат 20 наши пленари, и тоа е курс за спасители, прв курс за спасители на Попова Шапка во организација на Федерација на планински спортови на Македонија. 82 година, 84 година, прво друштво со 15 спасители, Орле, беше во Македонија, кој што сите беа оспособени за делување во планина и зимни и летни услови. 83 година, 20 наши членови беа во екипата за експедицијата на Монт Еверест, бидејќи за жал имавме еден несрочен случај на таа вежба, експедицијата е одложена. 84 година друштвото се стекнува со една највисока награда, и тоа награда, седмосветениската награда на градот Кавадарци. Иста година е освоен врвот Тригла во Словенија, и потоа се редат во Бугарија Рила, Мусила, Пирин и сите наши врвови во Македонија. 89 година почна да се организира меморијалот Антон Змајшек. Тоа е меморијал од републички карактер, кој што се организираше полни 29 години. Во тоа време Орле се стекнува со 5 души, 5 алпинисти, ова спелеолози со инструктор звање. И исто време спелеолози како привравници и прави спелеолози. 1892 година за прв пат на Орле горе е наместен клинот, нели символот на алпинизмот, клинот на врвот горе како обележие на алпинизмот. 1997 година освоен врвот Мон Блан. Наша мешовита екипа експедиција со Неготинско друштво. Тука морам да напомнам дека собирот и редовните состаници клучни за било која организација активно се вклучува, се работеа во бараката близу партизан, знаат овие постарите членови, а после тоа да речам по наша нешанка лево десно, а сега на крајот скоро 30 години сме во просторите на Народна техника. Силна страна на друштвото е тоа што голема соработка имавме со сите друштва во Македонија и надвор. Во последните години од јубилејот Орле поголеми успеси ги наведува младата екипа на Орле. Искачување на Триглав пред 2 години. Искачување на Олим пред 3 години. Одржување на логор на Дудица, тоа е републичка активност. Се одржува 2 кампа на домот во Обнејичко. 2 кампа младински, тоа успешни па кампи. Сеа најновите младите, тројца наши членови ќе се здобија со значки водичи со сертификат. Тоа се први наши тројца членови, и еден више доби признание е маркерант за маркирање на планински патеки. Значи имаме четворица стручњаци сега. Сите овие активности, ако не би била соработката со институциите, посебно со локалната самоуправа, не би биле ништо, него ние имавме голема соработка до ден денеска со локална самоуправа и градоначалникот и советот. Сакам да напомнам, 17 години ние имаме располагаме со планински дом во село Мречко. Планинскиот дом е комплетно реновиран со обменјање на кров, на ламинат и 300 чуда и спремен за 40 планинари да преноќат и да бидат во истиот. Исто така го преадаптиравме шумскиот објект Дудички колибе. Таму спремавме 10, една соба со 10 кревета, планираме оваа година да го завршиме. Значи ние ќе имаме и на Дудица еден добар објект кој што ќе ни биде за летниот период, а зимниот период Мрејичко. Горсум на сите успеси до сега и факто што дел од нашите членови од својата рана возраст се со нас, па така 21 година, првото членче, мало планинарче, на 6 месеци и 3 годинки. Значи имаме, тие се најмлади сега. Како председател на ПСД Орле би имал да потенцирам уште многу работи би зборувал, само вие ќе ме слушате и мислам
тоа ќе биде само слушањето. Него сакам, токму тоа да ве поканам, сите вие што сте тука присутни, да се дружиме, да одиме во планина и да го осетиме планинскиот живот. Информации од спортот, ГФК Тиквеш во недела гостува кај Струга. Стружани се фаворит на хартија, но кавадарчани покажаа дека знаат и можат против фаворитите. Фудбалските праволигаши во недела ќе го одиграат 16-тото коло. Двојките се Скопје Шкупи, Академија Панде Брегалница, Борец Македонија Ѓорче Петров, Работнички Ренова и Шкендија Пелистер. ГФК Тиквеш има тешко гостување кај Струга Тримљум. Стружани во средата обезбедија место во полуфиналето од купот, откако на пеналија совладаа Шкендија, а на кавадарчани им гори под нози и ке сторат се да го изненадат фаворитот на хартија. Второлигашите ке го одиграат 13-тото коло. На истокот, Локомотива во Градско ке го пречека Осоголо, а дербито се игра во Прилеп, каде победа ја пречекува Слога од Виница. Останатите парови се Кит Го Братство, Кожу Беласица и Детонит Саса. Во западната конференција дербито го играат втората Воска и првиот Силекс, а во останатите средби се среќаваат Вардар Велешта, Кораби Беса, Гостивар Кадино и Тетекс Охрид. Еуроникел му гостува на МЗТ-2, кај девојките про баскет го пречекува шампионот Баскеткам, а Трокал е слободен. Кошаркарите по репрезентативната пауза се враќаат на терените со средбите од деветото коло. Три средби се играат во сабота и три во недела. Во сабота играат Работнички Кожув, Ангели Пелистер и МЗТ-2 Еуроникел. Кавадаречките кошаркари во овој дуел посакуваат продолжение на победничката серија. Во недела ќе се одиграат средбите Куманово Феникс, Гостивар ФМП и дербито ќе го одиграат ТФТ и МЗТ. Кај девојките од елитната група А на програмата е осмото коло, а се среќаваат Вардар МЗТ, Крива Паланка Бадел, Струга Работнички и во Кавадарци во недела од 13 часот про баскет го пречекува Баскет Кам. Нашите девојки по 7 одиграни кола се последни, без ниједна победа, додека Баскет Кам сепак се уште е актуелен шампион на Македонија. Средбата про Баскет Баскет Кам ке може да ја проследите во директен пренос со коментар на програмата на КТВ телевизија во недела од 13 часот. Во групата Б на програмата е 7-то коло. Двојките се Куманово Мегабаскет, Гостивар Патриот, Шкупи Тим Арена и Гризли Ринија. Екипата на Трокал во ова коло е слободна, но тие се лидери без пораз по 6 победи во исто толку надпревари. Се разгорува борбата за плейоф. Ракометните праволигаши ги чека интересно 11-то коло. Во двете групи од машката ракометна прва лига, првите три позиции на табелата како да се резервирани, а 11-тото коло во двете конкуренции не би требало да донесе некои поголеми промени. Лидерот во групата А, екипата на Вардар од Неготино, има тешко гостување кај четврто пласираната Јехона. Младост е на втората позиција, но со изброј бодови како и Вардар, а во ова коло му гостува на Партизан. Драчево на третата позиција заостанува 3 бода зад во дечките, но е фаворит во дуелот со шампион на гостински терен, исто како и Работнички, кој го пречекува в енерджијата Преспа. Во групата Б, лидер е Алкалуит, кој е без пораз и не би требало да има проблеми на свој терен против Македонија Ѓорче Петров. Голден Арт заостанува 3 бода и е фаворит во дуелот со Металург РА. Јуниор Кисела Вода заостанува 3 бода зад Голден Арт, а утре го игра дербито со четврто пласираното Куманово. Во останатите средби од оваа група се среќаваат Кичево Аеродром и Текстилец Астрајан.
Следува и поопширна информација за времето. Денес попладне и во вечерните часови ќе има повремени врнежи од дошт, ќе дува умерен до повремено засилен јужен ветер и над 60 км на час, најизразен до уж повардарието и во источните делови од земјава. Преку ноќта ветерот ќе почне да се менува во северен и повремено ќе засилува до уж повардарието. Во понеделник ќе биде претежно облачно со поубилни врнежи од дошт кои на повеќе места ќе надминуваат 20 литри на метар квадратен. На повисоките планини врнежите ќе бидат од снег. Во вторник, поради спуштање на постудена воздушна маса, ќе настапи заладување со засилен северен ветер, а врнежите од дошт ќе преминуваат во снег и на некои пониски места. На планините и на некои од повисоките места ќе се формира нова снежна покривка. Со пошироката временска прогноза го завршуваме ова издание на Централните вести на КТВ. Благодарам за вниманието, имајте пријатна вечер и пријатен викенд.